Добар ден, гледате Аргумент. Добар ден и за мојот гостин. Добар ден. Јовица Михајловски. Актер, еден од нашите најдобри глумци. Фала. Со, навистина, извонреден талент и еден од најважните, всушност, глумци. И заради тоа добивате и највисоката, најважна државна награда, 11. октомври. Тоа е утре во собранието. И моето прво прашање, дали сте изненадени? Заради тоа што... Еве, кажа, ве представи веќе најзначајните луѓе, може би, најзначајните личности, многу често се забораваат во оваа држава, а особено тешко им се даваат награди. Токму заради тоа и историските архиви ни се полупразни. Па, мислам, се надевав, ама не очекував до последен момент, знаејќи ги околностите кај нас дека политиката е секаде замешана. И може би тоа и причината зашто најзаслужните и највредните не се во првите редови, не се на најистакнати позиции. Мислам, тоа е обшта констатација и перцепција на и на меѓународната, и на нашата јавност, и така натаму, дека партократијата дека е навлезена секаде и да, затоа не се, не се надевав. Мислам, се надевав. Но ама не очекував, да, не очекував. И пријатно сум изненаден и горд сум. А што ете, едно е, мислам, голема ми е исто сатисфакцијата, што публиката ме препознава, така да исто е важно и драго ми е дека ете, ќе останам запишан во некои државни архиви и така натаму, ако обстане државата во наредните 1000 години. И ако се испитува мојот лик и дело, ќе ми има некаде... Во наредните 1000 години, да. Да. Давате рок некаков за државата воопшто, дали ќе обстане. Да. Каде ги чувате наградите? После ќе говориме за овие сериозни теми, но ме интересира сега каде ги чувате сите ваши награди и оваа каде ќе биде. Да ги гледате секојдневно пред вас? И... Не, не. Скриени па не знам наградите, да. Немам јас толку многу награди. Но тоа се обично некои, да, плакети. И не знам. И наградите ете Војна Чернодрински. Да, добро, таа е најголемата. Еден, да, исто државна награда, пишу една плакета ставена. Не, не сум таков тип на... Да, што ми, ќе ми значи тоа, за да го гледам секој ден и да си го полнам егото со тоа. Ете, повеќе ми значи, како што кажав, дека публиката препознава што сум сработил. И тоа го гледам по улици, го гледам вака во секојдневни средби. Тоа е таа вистинска сатисфакција, како што кажав, убаво е да се има потврда и од државата, посебно се добива награда на нашиот најзначаен празник, тоа е 11. октомври, кога Македонија за прв пат започна борба и на крај се избори за своја самостојна држава. За слобода. За слобода. Која, да, не се цени воопшто, ниту пак државата. Како, да, не се цени, како се цени... Дали има стратегија за тоа, тоа треба други да размислуваат, предпоставувам. Ето, толку е накратко за моето чувство. Значи, наградата сигурно. И кога, еве, нашиве предходници ја воспоставувале, да речеме, пред 80 години насном, кога се формирала оваа држава, за прв пат после 1000 години, затоа спомнав 1000 години, ако се усогласат исто историчарите дека Самуиловото царство била наша држава, кога нашиве предходници ја формирале државата на основ и кога ја восстановиле оваа награда, се вика 11. октомври, што е значаен датум, кога започнал вооружениот бунт во Прилеп и Куманово против бугарскиот фашистички окупатор, ја восстановиле, предпоставам, со идеја да се јакне идентитетот и државноста и тој духовен субстрат на новосоздадената држава. И затоа до сега, колко што знам, најголемите умови и заслужни дејци од културата и науката се вградени во историјата на доделување на оваа награда. Тоа било направено со цел да се зајакне државноста, затоа што државата не се состои само од економија, ниту од политика, ниту од политика се состои
и од сите обштествени дејности преку спорт, култура, наука, уметност и уметност да. И така натаму. Така да есте, тоа ми е исто така додатен еден стимул за радост. А за жал, кога пукале нашите со првите пушки 43-та година, во Прилепи командо против бугарскиот фашистички окупатор и со небројени жртви, т.е. ги има на број 20.000, извојувале држава. За еве, после 80 години, јас се чувствувам Македонија повторно нападната и повторно загрозена, тогаш била окупирана, а сега мислам дека е нападната со поперфидно оружје. Тоа оружје е во име на некои европски вредности, зад кои сакали или нечеле, гледаме дека излегува истата реја на фашизмот, што и тогаш беше присутен, од истите тие актери, против кои стана нашиот народ и даде 20.000 жртви и се избори за своја држава. Истите тие сега кои беа поразени од нашите предходници, сега директно ја напаѓаат, не директно, него многу суптилно, перфидно. И како што го видов, еден клип имаше на YouTube, интервју со францускиот амбасадор во Софија, една чудна фаца на предатор, како во интервјуто говори и како се сити со огромно задоволство, го има тој клип, не зборувам на памет, како им кажуе на бугарската публика во ТВ интервју дека не можеме сега границите да ги менуваме, ама можеме да менуваме идентитет, што е на сила и што е директна атака сега врз македонскиот идентитет. И тоа гледаме како полека и полека се спроведува. И како паѓа една по една бариера, а не гледам дека од наша страна има некаков отпор кон тоа организиран и некоја организирана доктрина. Тоа можам еве да го елаборирам ако ме интересира од драматуршки аспект. Мислам така ги гледам сите работи. Иманентна потреба на секое живо существо, дали еве и правен субјект, е да има приказна. Нашиот идентитет, нашето постоење се состои, како што ете, да го цитирам Горан Стефановски, птиците имаат потреба да прават гнезда, пајаците пајажина, луѓето имаат потреба од своја приказна. Што се основни постулати на приказната? Кој сум, што сум и што сакам да бидам? Јас имам, не само јас, него сите имаме општо чувство, дека Македонија после 2001 година ја изгуби својата приказна. Ги изгуби основните атрибути. Може ли да одговори на овие прашања? Кој сум и што сакам да бидам? Која е Македонија? Каква држава е? Унитарна е? Ако е унитарна, треба да има едно знаме кое сите го почитуваат. Ако е унитарна, пошто кој сум, ако одговарате на прашањето кој сум, вие ги давате основните генерали, така ви ги пише во личната карта. Ако е унитарна држава, треба да имаме една химна која ќе се почитува секаде. Во унитарна држава. Ако имаме закони, тие закони треба важат на цела територија. Бевме сведоци како во западниот дел, оне кој е под владење на ДУИ, владеја други закони. Ден денеска владеја неказнивост. Добро, и по партиска линија владеја неказнивост, не само исто, по етничка. Еве, меѓутоа, вамо е обележена територијата. Еве, јас патувам за Охрид, па може да видите да. Како е обележена друга територија тама со албански знамја. Оние кои се на власт се секогаш, без разлика дали станува збор за етнички македонци или албанци, важно се неказниви, е на која факте. Меѓутоа, факте дека пак по некој македонец ќе залута во затвор. Висок функционер. А овде немаме ни еден залутан, барем да залута така во затвор. Некој од не е возможно да е 20 години на власт, а дуи да се излезени од рајот и да немаат никаков греф.
Ајде околу вложувањето во културата, имаме сега да ви докажам. Тоа е основното прашање на кој, а што, што правиме? Има ли Македонија концепт што би правила освен таа некоја заложба за Европска Унија? Значи, без одговор на овие прашања, кој сум, што правам и што сакам да бидам, ако изгубите таа приказна, еве ги гледаме тие луѓето што изгубили таа приказна, што не знаат да си одговорат на овие прашања, и не ги убардовци. И си барат спас или во психотропни субстанци, за да забораат дека немаат приказна. Тој што има приказна, работи секојдневно и совладува пречки. Пречките, совладување на пречките, го прават среќен и го водат кон некоја цел. За да биде, ако има одредена целта, што сека да биде. Додека не ги реши овие приказни, овие основни, по мене, драматуршки приказни, државата Македонија, работи во корист на својата штета и во корист на овие што сега ја нападјаат под закрила на европски вредности, каде што основно е во европските вредности да ги имаш ти одговори на кој сум, што сум и зашто сум. Ете, околу тоа можеме да одиме. 2022, кога починува Ристо Стефановски, основоположник на Драмскиот театар, 26 години беше директор на Драмски театар, вие напишавте отворено писмо до јавноста, односно до него, до јавноста да го прочита. Заради тоа што не беше организирана цел месец комеморација за Ристо Стефановски, и тоа писмо е навистина со гнев и со топлина, со гнев кон... кон управата на Драмски, со топлина се разбира кон Ристо Стефановски. Ова е тоа, мислам, Драмски театар... Кон великанот на Македонскиот театар. Вие мора да ја чувате својата приказна. Драмски театар мора да ја чува својата приказна. Втемелуваш главен основач на таа приказна основа е Ристо Стефановски. Да. Вие со тоа што не му давате достојно внимание, значи се откажувате од својата приказна. Се откажувате од тие што се вградиле во таа приказна. Како ќе продолжиме понатаму? И тоа беше гнев од којќе, затоа што тоа не беше организирано од страна на тогашното руководство и од страна на тогашната директорка, која била директна сведок и современик на Ристо Стефановски. Имено, за тоа зборувам. Значи, ако е државна награда, ако е државна национална институција, па тоа треба, ако работиме на јакнење на тоа, тогаш треба да се негуваат столбовите на идентитетот. Заради тоа реков дека се празни архивите. Како што мислам и во една средба, неформална со преседателката Силјановска, токму ова го спомнав, и спомнав за прашањето што, значи кој што и што сакам да бидам. Ако одиме по овој драматуршки концепт, Македонија треба подитно да изготви национална програма за припадност кон нација. Значи, јакнење на постојните столбови на унитарноста и создавање на нови столбови. Значи, и македонци, и албанци, и власи, да не ги редам сите тие тамо, што се наведени во преамбулата, треба да имаат еднакво чувство на припадност кон ова парче земја, што сега не е случај. Албанците си работат на таа нивна голема кауза и си ја туркаат за голема Албанија. И гледаме како полека напредуваат. Каде е нашата стратегија? Треба да се редефинира приказната по мене. Добро, сите албанци за да се обеди, не сонуваат за голема академијата? Албанија. По мене треба академијата на науки или не знам кое друго тело да дое, да изготви таа национална стратегија. Да седнат партиите, се договорат дали ја сакаат ова, таа стратегија или не ја сакаат. Или се работи на конфедерација. Значи, на растурање на приказната што зборувам од Асномска Македонија. Асномска Македонија е основот, колку што јас можам да разберам. И тотално ми се неболозни овие, и мислам штетни за мене, за внесување на бугарите како државотворен народ. Ако ги внесеме бугарите како државотворен народ, значи треба да кажеме дека тие присуствувале на Асном, и на Асном они гласале за создавање на оваа држава, така? Има ли Македонија како прво, еве како атрибут, има ли ден на државност? Знаете ли, дали имаме 8 ден? 8 септември. Не, 8 септември е ден на независност. Па да, добро, но... Али вие може да изгласате независност на некој постоечки субјект. Дали имаме ден на државност? По дефиниција тоа е ден на државност. Не, по дефиниција ден на државност би требало да биде Асном.
2 август 43-та година. Тогаш е направена, добро, но... ставени се темелите. Да, но или, на република, нека се договорат историчарите, нека се договорат историчарите, нека биде прв пат Македонија спомната на Авној, антифашистичкото собрание, одржано во Јајце, 29 ноември 43-та година. Нека се договорат. Значи, да се стават основните атрибути на државата, цело време тоа говорам. Кој сум? Ако не знам кој сум, како ќе одам понатаму? Тоа ви говорам за тоа. Се наврќа на драматуршкиот концепт, без кој нема, воопшто нема, не може да се движите у джунглата на животот, ако не ги имате одговорите на овие прашања. Овие прашања се за мене многу суштествени, за да знаеме на каде оди. Овака, како што кажав и у предходното интервју, Македонија е приватна фирма на три фамилии, корпорација. И си се менуваат. На секои 4 години, на 10 години, не видовме дека има нешто промена. Не ни има. И не ни може да се смени. Не може да се воведе меритократија, што е главната рак рана на обштеството. Зошто не може да се смените? Гледате каде е пак корено да се вратам на тоа. Корупцијата и партократијата се самоодржливи вече. Немаат потреба од ништо. Каде е коренот? Коренот е во изборниот систем. Не, изборниот систем е така направен да ставите магаре животно било што, тоа ќе биде пратеник. Што не сум ни далеко, мислам, од описот на, и од дејността што ја работат пратениците. Зашто не е воведен тој да гласаме за личност и за способна личност? Фамилиите се ги ставаат своите луѓе за да им ги завршуваат задачите. Автоматски институциите се партизирани и готово. Видете го и абсурдот кој е друг. Партиите, т.е. фамилиите, се изгласа закон кај што ние треба да ги финансираме со 5 до 6 милиона за тие да постојат. Како вие очекувате дека они ќе го сменат овој систем? Никогаш нема да го сменат. Зошто да го сменат? Што не ги сменат сеја, што не ги вратат функционерските плати? Што не одговара некој? Добро, одговорот го знаете и сам. Па еве, тоа зборам. И мислам дека сето тоа, ова приватна корпорација, затоа е вака полека по мене осудена, затоа што нема за приказна... За пропаст во рокот 1000 години. Не верувам дека, мислам, многу побргу, а ова некој камен блок, ако има нешто испишано или некои микрофилмови у космос остаени, можда ќе ископаат нешто за ова древно парче земја. Добро. Околу вашите улоги, ме интересира заради тоа што постојано е сте, сега околу дефиницијата ваша, како се доживувате, како филмски глумец или како театарски глумец? Па, заради не, тоа што дефиницијата, да, дефиницијата на драмски, ако се направи, еве, кажавте, Столбот и Ристо Стефановски, да. Но она прва постава, може би најзначајна, се Унковски, Горан Стефановски и тука влегувате и вие, Јовица Михајловски. Среќа имав што бев од таа златна генерација, да. И јас бев помлад, меѓутоа го фатив почетокот на крајот, кога драмски навистина беше најдобар театар во бившите простори 25 милионска Југославија. Да. Тогаш беше, ние бевме убедливо најдобар театар. Тоа се должеше на умното менаджирање на Ристо Стефановски, и на што, врвните таленти, на врвните таленти кои там тој знаеше да ги прибере, да. На селекцијата кој влага, на изградениот систем на градење на глумец. Таму не можевме, не знам кој талент да го имате, вие не можевте да играте главна улога веднаш по партиска линија. Туку прво ќе играте у дечја представа, па потоа ќе статирате во некоја сериозна представа, после споредна улога ќе ви се даде и да се изборите нормално раме до раме со првенците, потоа да, да носите тешки задачи. Значи, секоја институција има свој модел како треба се развива, ја има таа приказна пак да се навратам. Значи, нема успешна приказна без основни постулати. И тогаш се водеше сметка кој како се прима, се бираше од доброто, најдоброто. Во еден неврзан муабет, ако и можете, ќе ги имаме една фотографија со Ристо и со Горан. Горан Стефановски тоа го споредуваше со правење вино. За да се направи вино, вие прво треба да негуете грозје, тоа
да неговате на убава почва, па потоа да ги бирате гроздоите, за да имате висока квалитетна сорта, треба да ги изберете гроздоите, па да го ставите тоа да ферментира, па на време да го затворите, за да не се скисели, и за да може да потоа да излезе квалитетно вино. Таков е и процесот на зрење на еден актер. А што се однесува дали филмски, дали театарски, актер е актер, со тоа што изразните средства се различни во театарот, а во филмот се различни, мислам. Не е истата игра во театар и во акво, меѓутоа занатот е тој. Да, добро, но кога јас би ве дефинирала, како театарски глумец. Да, јас повеќе да, театарски глумец. Претпоставам и вие сам себе, тоа беше моето прашање, како сам себе се дефинирате. Театарот е основа на занатот. Да. Таму се учи занатот, а популярноста е кај медиумите, дали телевизиски серии, дали филмски серии. Да. Добро, околу, еве, при крај сме, но околу оваа награда ме интересира, ова е за животно дело награда. Да. И сега вие сте премлад да добиете награда за животно дело, претпоставувам дека така се доживувате. Се доживувам млад. Да, да. Но добро, во оваа држава, еве, земете го Киро Глигоров, доби само едно школо. Горан Стефановски доби еден парк, да кажам, со една клупа и тоа е се. Па едите, пак се навраќаме на приказната. Да, што, значи, но, треба но да ги јакнат, вас, да. Да, треба да се да. Јакнат и на вистина. Постојните да. Столови да треба се градат нови. За, ние сме загрозени, ние сме нападнати. Се, ние да. Сме нападнати многу по-перфидно и по-опасно. Но вие, ме интересира, вие што замислувате, како се гледате, си давате некаков рок на државата 1000 години, без... Не давам 1000 години. Да, но добро. Ако добил Глигоров едно школа, ако добил Горан Стефановски некаква клуб, што би сакале вие да оставите како трага во македонската историја? Па јас сум среќен дека остави, фала Богу, и дека еве и тоа е запишано моето постоење. Значи тоа што сум го сработил, ете, оставено е. Да. Оставени се тие филмови, оставени се тие пишани траги на ленти, на тоа е. Не ми, а суштината на мојата професија е да бидам виден и да пратам порака. Како на секој уметник, да ја пратам пораката како јас ја перцепирам реалноста, за да ви ја пренесам вас на публиката и вие да се препознаете и да го препознаете тоа. Тоа е целта на секој уметност и на сликарите и на музичарите и така натам. Зависно од мојата вештина и мојата моќ, тоа допира до широк круг, и, а ако го нема тоа, допира до никаков круг или до игра укупатило сам за себе. Драго ми е дека публиката препознава. И уште ми е подраго дека еве допринесов за некако за приказната на Македонија, ако некој знае да ја допише и да ја видоизмени, заврши приказната изгледа на Асновска Македонија, а нова јас не гледам од драматуршки аспект. Е, ајде околу тоа кратко, знае ли да ја допише еве Лјутков е ваш колега, тој стана министер за култура, што би очекувал, што сакате од него да видите? Од Лјутков не може да напише, тоа треба да направи по мене, ако е ману, врна институција на траст на мозгови, да. Треба да се изготви таа некоја национална стратегија што ја зборам за припадност. Националната стратегија за припадност најмногу може да се спроведе преку култура, и преку образование. Но добро, што значи да. Лјутков очекувам, да. Ако добие национална стратегија или да потегне иницијатива да. За ова ја што го зборувам. И потоа темелно тоа да се спроведува. И да ако се усвои, а треба да се усвои, треба се направат црвени линии во парламентот, да се усвои еден нов рамковен договор кој што ќе го спроведува секоја влада наредна, каде што под тие црвени линии нема да се оди во растурање на државата. Или во таа некоја нова приказна. И Лјутков очекувам преку институциите на културата на централно ниво, а исто и на локално ниво, преку локална самоуправа, таа приказна да се спроведува. И да Македонија да ја добија приказната, што сега мислам дека ја има изгубено не само по нејзина вина. Знаеме на дворешниот фактор колку е битен, и кого поддржува на дворешниот фактор и на кој начин поддржува. Меѓутоа, барем да се види мало отпор, еве да пукне една пушка, како што пукнала 11. октомври. Еве, јас ја испукав куршумите, може да ми останали уште некои,
ќе видам со моја ќе изиграм уште некоја улога, другите што добија награди исто испукана. На тоа оружје претпоставувам мислите, не па, метафорично зборувам, да. Секој со својата професија. Секој со својата пушка. Да, даде некаков допринос, да, во оваа држава, во креирањето на ово општество, во подобрување всушност. Ете тоа зборам во јакнаме, да. Јас добро докажат, извинете. Не, немам што докажам, мислам дека све кажав, бајда ќе бидам правилно разбран. И нема да бидам политизиран нити за едната, нити за другата, нити за третата. Едноставно сакам добро на оваа држава, Македонија. Да. И сакам кажам дека борбата продолжува. Смрт на фашизмот, да живее слободна Македонија. За 11 октомври. Па тоа е 11 октомври е наградата. Да, Јовица Михайловски, да. Благодарам што бевте гостин во Аргументот. Ви благодарам на вниманието. Благодарам што не гледавте. Пријатно.